Ете не повторно назад во студиото на Македонија денес, каде што од светот на музиката се селиме во светот на документарниот филм. Конкретно во продолжение ќе зборуваме за Македокс и за целата програма на она што ќе се случува и сите оние филмови кои што ќе можете да ги погледнете оваа година. Секако ќе позборуваме и за патувачкото кино, а со нас во студиото се дел од тимот на Македокс, Сара Феро. Добар ден и добре дојдовте. И Дарко Набаков. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден. Да, драго ни е што ја имаме токму оваа тема за разговор, пред се затоа што Македокс е можеби млад фестивал, меѓутоа темата и сето она што го третира како фестивал е навистина за поздравување, можеби не толку вообичаено, но сепак јас би рекла си има и си стекна веќе една своја убава публика која што има почитување према документарниот филм. Прво вас ќе ви дозволам, ќе започнеме од дамата. Неколку зборови за Македокс накратко и нормално потоа навлегуваме во патувачкото кино и тоа што ќе биде на програмата. Македокс веќе и не е толку нов фестивал, бидејќи оваа година ни е релативно, да, меѓутоа оваа година ни е веќе осма година како се одржува фестивалот, така да полека полека веќе, нели, се етаблира некако како дешавка која ја има секоја година. На Македокс се прикажуваат креативни документарни филмови. Тоа е единствен од ваков тип фестивал кај нас во Македонија, па така и на патувачкото кино ги прикажуваме филмовите кои ни одат во годините на фестивалот како дел од главната програма. Да. Тоа е. Кажете ми, кога станува збор за овие креативни документарни филмови, дали се тоа краткотражни или долгометражни филмови и што се ќе можат оваа година? Која е всушност темата и кои филмови, каква тематика ќе можеме да погледнеме? Програмата е секогаш различна и се зборува и за кратки, и за долги, за среднометражни филмови, значи имаме и целовечерни филмови. Се трудиме да не се фокусираме на една тематска година, земаме само некој си аспект. Минатата година ни беше сторителингот, раскажувањето на приказна, оваа година за време на фестивалот ќе се обрнеме повеќе внимание на визуелната приказна. Но темите се секогаш се трудиме да бидат што поразлични, за да фаќаат што повеќе различни теми, групи на луѓе да успеат да се пронајдат на самиот фестивал и во самите филмови. Да. А вие помагате во тоа преку патувачкото кино, затоа што на тој начин филмовите кои што се дел од програмата им ги доближувате на сите оние кои што сакаат да ги погледнат на различни локации низ нашата земја. Еден, не знам, посебно убаво доживување, посебен тип на организација. Пред да одиме со програмата, јас би ве прашала како изгледа самата организација и самото патувачко кино, како поминуваат тие денови еве за вас, пред се како дел од организацијата? Па ние во организација често се викаме дека сме семејство или пак Македокс банда. Тоа значи дека околу прилика 15-20 на луѓе одиме во тие села заедно со своите деца, кучиња и све остало. Но заедно со себе го носиме своето платно, кое е една магаренца, сакаме да кажеме дека е, каде што на сред село се собираме, ги повикуваме сите луѓе непосредно со мегафони, со разговор помеѓу селаните во текот на денот, ги повикуваме вечерта да дојдат на нашата проекција, се собираме, гледаме два филма, дискутираме, после тоа остануваме да размениме наши искуства и нивни искуства и да позборуваме чисто за животот на село и животот во град, да ги споредиме и така. Така, каква е реакцијата од тамошните селани кои што, ете, можеби немаат прилика така често да погледнат филм на платно, особено кога станува збор па за документарен? Па токму тоа е најинтересното на патувачкото кино, бидејќи во најголем дел од селата луѓето немале можност да погледнат никаков филм во изминативе, не знам, 40 години. Баш на видеохрониките имаме изјави од селаните и кажуваат дека се присеќаат, односно последен пат сум гледал филм во кино во соседното село пред 40 години. Супер што дојдовте, многу ни е интересно ова. И така, им пуштаме по два филма обично во вечер, интересно им е, ги интересира, нели, што се случува со самото доаѓање во селото, ќе се расчуе дека дошле некои луѓе, ги гледаат колите, па се распрашуваат. Се случува нешто невообичаено, кое што и нивното секојдневие го раздвижува. Може ли, еве, барем досега, тогаш кога вие сте биле дел и сте патувале со киното, да кажете дали нешто посебно ви оставило впечаток, можеби некое место и одредени реакции? Па секако, секои места се интересни сами за себе, мислам, во секој предели некако различно живеат луѓето. Не би можела да издвојам нешто посебно, меѓутоа секое патувачко кино е убаво само за себе. Реакциите на луѓето исто така, секогаш им е интересно, па прашуваат што правите, па како. Па, мислам, ги интересира, ќе им пуштиме еден филм, па после тоа сакаат уште еден, на младите исто така им е многу интересно. Деца исто се собираат многу. Минатата година, кој го најдовме на патувачкото кино, всушност. Еден од волонтерите на фестивалот не пронеде од нас во неговото село, дојдовме на патувачко кино и после тоа дојде волонтираше на минатиот фестивал 7 дена. Да, и оваа година пак ќе дојде. Да. Звучи супер. Јас ги гледав и вашите отворени повици, всушност, до луѓе кои што се заинтересирани, ете, имаат и таков дух, им изгледа интересна оваа приказна, да се пријават и да бидат волонтери, дел од вашиот тим. Дали таа покана сѐ уште стои и секогаш отворена? Како може да ве контактираат? Значи, на нашата Facebook страница и на нашиот вебсајт имаат контакт мејл, кај што може да ги испратат своите податоци. Обично све е напишано во повикот, имаме моментално два отворени повици за волонтери и за работилницата Камера Обскура, која ќе се случува за време на фестивалот во Скопје. Инаку, оваа година фестивалот ќе биде од 19 до 25, а патувачкото кино од 12 до 25 јули. Имаме три дена на Д-Фест, ќе гостуваме со своја музичка програма оваа година со патувачкото кино и осум села во Порече. Така, рековте дека во селата пуштате по два филма. Како ги бирате тие два филма? Дали се тематски поврзани, може со селскиот начин на живење или пак можеби со градскиот начин на живење, нешто што можеби ќе допре до нив или да им покаже нешто што е поразлично од нивниот свет? Обично не сакаме да идеме со готова програма во селото однапред, туку сакаме во комуникација со селаните да видиме што нив ги интересира и така да го избереме филмот заедно со нив, всушност да видиме што би гледале ние. Што најчесто ги интересира? Па не знам, зависи од селото. Се трудиме да ги користиме и филмовите од кинотека што се снимани во тие региони, па обично идеме со еден краток филм сниман од кинотека, од стара продукција. И во зависност од тоа каква ни е публика, дали имаме повеќе деца, дали имаме повеќе ергени, некогаш, на пример, пуштаме такви филмови, зависи од самата публика. Да, интересно е тоа, прилагодување на публиката и на оние кои што ќе бидат во моментот таму да го гледаат филмот. Јас би прашала уште неколку зборови конкретно за фестивалот. Секогаш и тука постои таа задача да се избере и да се креира програмата. И пак ќе повторам, луѓето во изминатите години знаеа кога и каде да дојдат и да уживаат во истата, па еве овој пат, тоест за секое следно издание, како изгледа организацијата? Па, фестивалот, како што напоменав, ќе се одвива оваа година во Скопје од 19 до 25 август. Локацијата ќе откриеме после патувачкото кино. Како што и нашата програма пополека ќе почнува да се отвара од патувачкото кино па се до фестивалот. Како и секоја година, нашите посетители ќе може да ги симнат филмовите, односно програмата на нашата апликација, ќе може на нашиот Facebook пејџ да се информираат за целосната програма. Можем да кажем дека и оваа година имаме голем број на гости, автори на самите филмови, режисери, па дури камермани оваа година, бидејќи сме во визуелен фокус, да кажеме. Така да ги очекуваме сите на Македокс и на добар документарец. Колку филмови рековте оваа година ќе прикажете? 66. 66 филма. На фестивалот, да, на патувачкото кино, во зависност од интересот. Обично идеме по два, но доколку има интерес, идеме со повеќе. И со Така, повеќе. Како ги бирате филмовите? Пошто навистина станува збор за една поголема бројка, каде што е, па претпоставувам Да, таа дека изборот и 66 полесен е. бројка. Да, и мене всушност тоа ме интересираше кога го поставив претходното прашање, не е лесно да се направи таа селекција. Па, главен селектор на фестивалот е Петра Селишкар. Обично ние имаме отворен повик кој трае до средината на април. Оваа година се пријави околу 2800 филма. Добро, голема бројка, на тој повик. Да, така да од тие 2800 филма се направи селекција на најдобрите 66, кои ќе бидат поделени во различни програми и ќе бидат дел од тој седумдневен фестивал на април. Програмата на фестивалот. Одлично, бидејќи тука некаде сме и при крајот на самиот разговор, јас финално би прашала како ќе звучи ете вашата покана до сите оние кои што можеби ќе може да бидат дел од патувачкото кино. Зборуваме за тие места кои што ќе ги посетите, го споменавте и The Festival, таму ќе има голем број на луѓе, така што еве како ќе ги поканиме барем оние кои што не гледаат. Исто така не кажавме дека работилницата за 12 деца од 15 до 18 години ќе ни почне на The Festival, па подоцна по The Festival ќе продолжат со нас на патувачко кино. Потоа им продолжува работилницата на Македокс на фестивалот и уште една серија ќе имаат во септември. 12 учесници ќе бидат на работилницата, ќе се запознаат со процесот на правење на документарен филм. Исто така имаме на Facebook во нашиот евент за патувачко кино објавено мапа со локации каде може да се спие доколку некој сака да биде дел од нашето патувачко кино. Така што најлесно за нив. Да. Кој сака може да дојде, да. Да. Во оваа година кај Баба на село, така да дојдете сите кај Баба на село да гледаме документарец со Македокс. А имате ли испланирано веќе кои села ќе ги поминете? Да, да. Отприлика може да ни кажете чисто да се информира? Да, на 12 јули идеме во село Крапа, на 18 во село Девич, на 19 во Црешнево, јас морам да прочитам, извинете, на 20 во Требино, 22 во Локвица, 23 во Брест, 24 во Косово и 25 во Манастирец. Завршуваме со патувачкото. Ете, сите тие граѓани, односно селани кои што живеат таму, ќе можат да присуствуваат и да погледнат некој интересен и креативен документарен филм. Да, а ние ќе ви се заблагодариме што денеска дојдовте и да ја представите, ете, барем дел од програмата, начинот на кој што сето ова се организира, па и вака јавно да ги поканите сите заинтересирани, ќе ви посакаме и ова да биде уште едно супер Македокс патувачко кино, а верувам дека пред фестивалот ќе имаме повторно прилика да се видиме, па да ги соопштиме сите детали тогаш. Благодарам на поканата, се гледаме во август. Ви благодариме. Продолжуваме ние понатаму. Со следниот музички спот го најавуваме и